Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите смоква торта. Започнуваме со подготовка на пандишпанот. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека шеќерот се растопи. Ги додаваме прашокот за печиво, оревите и брашното. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тестото за пандишпанот го истураме во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган го ставаме шеќерот. Мешаме со лажица. Откако шеќерот ќе се карамелизира, во тенџерето налеваме 350 милилитри млеко. Преостанатото млеко го додаваме во садот со густинот. Мешаме со жица за матење. Размешаниот густин го додаваме во тенџерето со растопениот карамел. Мешаме со лажица. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во сад за матење со миксер го матиме маргаринот додека стане пенест. Во садот за матење го додаваме изладениот крем. Матиме со миксер додека филот се соедини. Смоквите од слатко ги сечкаме на парчиња, ги додаваме во филот. Промешуваме со лажица. Испечениот пандишпан го сечеме на три ленти по широчина. Првата лента ја ставаме на долниот дел од правоаголна кутија за торта. Ја премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората лента. Ја филуваме. Потоа ја ставаме и третата лента пандишпан. Целата торта ја премачкуваме со фил. Врз горната површина на тортата наросуваме мелени ореви. Декорираме со смокви засечени во форма на цвет и врз секоја смоква ставаме по една зашеќерена цреша. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Добар апетит!